На кои две-три економски гранки треба да се фокусира Македонија? Во што нашата земја може да постигне бизнис успеси? На овие две прашања одамна требаше и политиката, и стопанството, и науката да дадат одговор. Премиерот Христијан Мицковски на партискиот конгрес истакна дека индустрии базирани на знаење, технологија, биотехнологија, инженеринг, креативни индустрии и слично биле новата економска матрица. Тој вели Македонија мора да вложува во новите дигитални технологии и технолошките паркови ќе создадат работни места со повисока додадена вредност и ќе го зголемат извозниот капацитет. Ова делува плански модерно, но сепак да не се подзаборави земјоделието. Тоа е една од економските гранки каде Македонија сигурно има добар потенцијал. Тука земјата може да постигне големи извозни квоти, а не како досега да е зависна од увоз на храна. Во земјава се увезуваат дури и патлиџани, кромит, лук, компири, што е крајно поразувачки. Плодна почва имаме, сонце исто така. Само треба подобро организирано земјоделство и производство на органска храна од старите добри македонски семиња. Тоа сигурно ќе се бара на светските пазари. Оваа економска гранка е фикс за Македонија, ама треба да се запне, а субвенциите конкретно и корисно да се потрошат. Инаку Македонија има и други економски адути, но некако се оставени по страна.